Рано утринава, нешто пред 6 часот, два автобуси, од кои едниот бил празен, а додека другиот најверојатно превезувал текстилни работници, се судриле во разминување, пошто едниот автобус удрил во блиската бандера, од што целосно е оштетено ветробранското стакло, а има и други оштетувања. За среќа, жртви нема, но дваесетина патници префрлени се во градската болница, каде им е укажана соодветна лекарска помош. Сите пациенти се надвор од животна опасност. Од овие 20 пациенти, осум пациенти се на максилофацијална хирургија, каде што се извршени одредени мали интервенции. Неколку пациенти се на ортопедија и на хируршкото одделение. Дел од овие пациенти, односно седум пациенти, чекаат сѐ уште резултати од рентген снимките. Една пациентка има повреди на череп и е задржана заради обсервација и следење на нејзината состојба. Сообраќајката која се случила пред црквата Света Петка во прилепската населба Точила ја потврдија и од СВР Битола, од каде велат дека причините дополнително ќе се утврдуваат. Инаку, неофицијално, според очевидци, наводно до сообраќајката дошло бидејќи му се слошило на еден од возачите на автобусите.